Скулптурите на бикот, шмизлата, маските и останатите 32 кои беа поставени во Централното градско подрачје во 2009 и 2010 година, биле подигнати со прекршување на уметничките, архитектонските и урбанистичките стандарди, вели председателот на работната група. Во шестиот елаборат, кој тие го доставиле до министерот за култура Алагьозовски, било констатирано дека при спроведувањето на конкурсот имало повеќе незаконитости, кои влијаеле не само на погрешниот третман на јавниот простор, туку и на квалитетот на скулптурите. Тие биле незаконски поставувани преку процедура за урбана опрема, која исто така не била исполнета, а како скулптура била прикажана и Порта Македонија, потенцира Грчев. Порта Македонија идела меѓу скулптурите како што се шмизла или дрво и прераснала во тој монструм, а обратно сите овие скулптури од кога се донесени тие одлуки при Министерството дека се откупени, дека ќе се реализираат, подпишани се договори со како за јавна набавка, нели, со авторите, и потоа се спроведени во процедура која што е вон памет, процедура за урбана опрема. Но и таа процедура не е исполнета, објаснува Грчев и додава дека работната група дала две препораки. До Општина Центар да ги поништи решенијата што ги издавала за поставување на скулптурите и до Музеот на современа уметност да ги ревалоризира нивните уметнички вредности по склучениот договор со бившиот владин состав за чување и одржување на скулптурите. На конкурсот кој беше спроведен 2008 година беа избрани 35 скулптури од 26 автори. Дел од нив изработија по 2 до 3 скулптури, а според истражувањата на БИРН, најскапа инвестиција на ресорното министерство е скулптурата Македонија на авторот Зоран Костовски, за која биле дадени околу 100 000 евра.